Значи, Страсната или Страдалната седмица е нераскинливо поврзана со Великиот пост и е недела во која ние православните христијани ги одбележуваме последните денови од животот на Господ Исус Христос. И секој ден од таа седмица е поврзан со одреден настан и со одредена тема. Денес, на Велики четврток, на православните богослуженија си спомнуваме за четири битни настани што се случиле од последните денови на Господ Исус Христос, а тоа е Христовото миење на нозете на апостолите, поучувајќи не дека секој што сака да биде старешина или да има било каква власт, треба да биде последен. Тајната вечера, каде што нашиот Господ Исус Христос чудесно и таинствено ја предал на своите апостоли тајната на благодарението или Евхаристијата, суштината на секој православен христијанин, причествувањето со телото и крвта Христови. Потоа Господовата молитва во Гециманската гора и на крајот јудиното предавање на Господ Исус Христос. Тие се четирите битни моменти или настани од последните денови од Господ Исус Христос, кои ние ги прелеваме во богослуженијата. Ете, денес изутрина имавме Василева литургија, која беше поврзана со вечерно богослужение, токму од причина што ја искажуваме символичната врска што ја имаме ние како литургија и тајната вечера што се случила помеѓу Христос и апостолите.